Си ги вработил мајката, сопругата, кумот и пријателите, сите згрижени на државни функции, додека тој целата кариера си ја терал на буџетска плата. Фамилијарното стебло на пратеникот на СДСМ, Мартин Костовски, е длабоко вкоренето во државните институции на Македонија, а Куманово функционира како негова семејна фирма, обвинија од Знам. На денешниот прес Мемов го обвини Костовски дека целиот политички живот се занимавал само со лично профитирање од буџетските пари и дека зад себе не оставил ниту едно видливо достигнување за граѓаните. Нема ни трага, ни глас од него, од некое негово дело во Куманово. Ниту една визија, ниту еден успех. Но затоа има цела приватна армија на вработени роднини и пријатели платени од народни пари. Ова не е политичар, ова е кариера на еден политички паразитизам. Само штета, само лаги, само штитење на своето семејно и политичко гнездо. Мајка вработено во ЈП Пазариште. Тетка вработена во Министерството за одбрана, кои во меѓувреме дочекаа пензија таму. Сопруга вработена во општина Куманово, потоа префрлена во Министерството за надворешни работи. Цела фамилија на грбот на народот. Освен за непотизам, од Знам посочија дека Костовски промовира и лажен патриотизам и дека спротивно на уставот ја понижил Македонија со објавувањето на законот за Преспанскиот договор во Службен весник. Наместо да го почитува уставот, стана алатка за негово уривање. Едновремено, Костовски објави закон за употреба на јазиците без потпис на претседателот на државата, што е директно кршење на уставот и тешко кривично дело, злосторничко здружување и напад врз уставниот поредок на државата. Истиот тој човек ја легализираше капитулацијата на Македонија преку објавување на таканаречениот Преспански договор, повторно без потпис на претседателот и спротивно на законот. Во пресрет на локалните избори, пак Мемов потврди дека Знам е во завршни преговори со коалициониот партнер ВМРО-ДПМНЕ за заемна поддршка во општините Центар и Куманово и како низ повеќе други општини во Македонија.